по завършување на локалните избори, од страна на Советот, веднаш на првата седница беше донесена одлука за уредување на општински линиски превоз на патници на подрачје на општина Куманово. Истата се применува веднаш по донесување во Службен гласник. Необходноста за донесување на една ваква одлука се наметна од потреба за менување на концептот за доделување на линии. Имено во претходната одлука линиите се доделува на група превозници, а согласно новата одлука распределбата на линии се доделува поединечно со аплицирање на секоја линија, зашто се сметаше дека ќе се подобри квалитетот на самиот превоз. Од тие причини, на 14.12. од страна на градоначелник, согласно закон, е формирана комисија за спроведување на постапка за уредување на општински линиски превоз. Со што на 15.12. веднаш е објавен оглас кој траеше до 29.12.2021 година. На самиот оглас беа, согласно одлуката која што е донесена од ваша страна, во која што се регулирани 26 линии, се пријавија за 21 линија, имаше понуди доставено, од кои 19 ги исполнија условите и беа прифатени истите по завршување на рокот на поднесување на жалби, тоа ќе биде некаде на 26.1.2022 година, доколку нема жалбена постапка, истите веднаш ќе можат да почнат да го одвиваат јавниот градски превоз. Комисијата при одлучување се водеше, при водење на постапка и при самото одлучување се водеше од фактите утврдени со одлука и оглас, се со цел граѓаните на општина Куманово да добијат што посовремен, поеколошки и пофреквентен јавен превоз за задоволување на нивните потреби. Така да граѓаните од сега ќе се возат со еколошки возила со минимум еко 4 стандард, автобуси со утврден возен ред кој ќе биде јавно објавен на сите автобуски стојалишта. Општината за линиите за кои што нема избрано понудувач се работи за 5 линии за кои што никој не аплицираше и 2 линии кои што подносителот на понудата не ги имаше комплетирано, така да ние веднаш по завршување на жалбената постапка, тоа би било значи за 8 дена, ќе распишеме нов оглас во кој што ќе ги понудиме тие останати 8 линии, како би во нареден период можели и тие да профункционират.